Добар ден, прв дневник на регионалната О2 телевизија. Во него ќе гледате. Советот на Општина Охрид донесе предлог заклучок и предлог одлука со која ќе се спасува веслачкиот клуб Југ, кој има над 8 дециниска традиција. Мнозинството ќе избере председател на собранието било каде, истакна пред пратениците председателот на СДСМ Зоран Заев. Покрај реакцијата од пратениците од ВМРО ДПМН е реакција и од иницијативата за заедничка Македонија. Не ни помислувај да одиш против народот, напишаа тие на својот профил на Facebook. Објавен е првиот оглас за ИПАР 2 програмата. Хрватскиот поет Горан Чолак Ходжиќ, добитник на наградата Мостови на Струга. Предавање во основното училиште Христо Узунов за проблемите со деформитетите кај децата. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Но најпрво започнуваме со она што денеска беше најактуелно. Имено, членовите на Обштинскиот совет донесоа предлог заклучок и предлог одлука со која ќе се спасува веслачкиот клуб Југ, кој згасна пред неколку месеци. Веслачкиот клуб Југ, кој има повеќе децениска традиција во Охрид, ќе продолжи да живе. Советот на Општина Охрид на денешната седница го усвои предлог заклучокот за усвојување на информацијата за состојбата на веслачкиот клуб Југ, заедно со предложените план и мерки за продолжување на постоењето и активноста на клубот, како и предлог одлуката за исплата на долгот на овој клуб по основ на правосилни извршни исправи. Ние како локална самоуправа, иако буџетски на почетокот од годината не го имавме планиран овој трошок, сепак направивме напори во рамки на постојните буџетски средства, во рамки на расположливите средства да помогнеме и да овозможиме понатамошно успешно функционирање на веслачкиот клуб Југ. Иако како локална самоуправа, како градоначалник со ниту една своја постапка не сме учествувале во доведувањето на клубот во сериозна состојба, сепак таа состојба на клубот не затекна и после подолготрајни анализи, затоа што она што ние ќе го кажеме и ветиме или ќе го преточиме во одлука, не е наша пракса да не го почитува. Според советникот Јоне Станковски од ВМРО Народна партија, задоволството од оваа одлука ќе биде најголемо кај членовите на веслачкиот клуб Југ. Еден дел средства ќе ги одобриме веднаш за покривање на оние трошоци по однос на извршни решенија кои што ги има веслачкиот клуб Југ. И останатите средства во текот на 2017 година да се доисплатат, а нормално и локалната самоуправа ќе влезе во разговори со извршителите и оние кои што поверуваат средства од веслачкиот клуб, односно извршите решенија, да се намалат и каматите кои што се наталожени во овој период. За она сума која што сега имаме на 1.200.000 денари би се намалила, и од друга страна знаете дека веслачкиот клуб Југ сега нема локација каде да изчува чамците, така да како локална самоуправа ќе усвоиме, како совет на општина Охрид ќе усвоиме заклучок со предлог мерки како понатамошниот текот веслачкиот клуб Југ да екзистира во општина Охрид. И според независниот советник Павел Поповски, иако задоцнета одлуката, сепак таа ќе овозможи понатамошен обстанок на веслачкиот клуб Југ. Со големо задоволство го дочекавме денешниот ден со колега, бидејќи 3 години, како што напомена, се боревне за спасување на овој историски клуб, каде што појќе од 85 години функционират. И дали е закасната или е навремено? И е закасната, затоа што пред година и пол две, кога ние инсистиравме, средствата беа драстично помали, односно беа негде околу 450.000 денари, а во овој момент се над 1.200.000 денари. Јован Стојановски, координаторот на советничката група на СДСМ, која даде зелено светло за предлог за клучокот и одлуката што се однесува на веслачкиот клуб Југ, рече дека заради кавгите помеѓу опозицијата и владеачкото мнозинство во Советот и заради гордолюбивоста, долгот на клубот нараснал од 300.000 на 1 милион, а извршителот во овој случај заработил 442 милиони денари.
По загубениот спор со Дебрско-Кичевската епархија за хангарот во кој клубот Југ ја складираше опремата, извршителите ја запленија опремата. Советникот Павел Поповски денеска од советничката говорница апелираше до МПЦ и до владиката Тимотеј да се откаже од неговите побарувања, а исто така и неговите адвокати. Поповски упати и апел до извршителот да се откаже од своите побарувања и, како што рече, да не печали на клуб од обштествен интерес. Советот на Обштина Охрид денеска ја одржа 70-тата седница. На дневен ред се најдоа 58 точки кои беа усвоени од страна на членовите на Советот. Меѓу другото беше донесена и предлог одлуката за организирање летен камп Барселона 2017, преку кој Охрид ќе се промовира во делот на спортскиот туризам. Во Охрид од 21. до 28. август годинава ќе се организира летниот фудбалски камп Барселона 2017. На овој камп ќе имаат можност да учествуваат од 350 до 400 деца кои ќе ги учат фудбалските вештини од светски познатите тренери. Ова значи една нова можност за Охрид, една нова активност во областта на туризмот со оглед на тоа што кампот предвидено е да се одржи од 21. до 28. август. Автоматски тоа значи продолжување на сезоната и можност многу гости, особено од регионот, да го посетат Охрид по повод тој камп. Ние навистина сме подготвени да учествуваме во рамки на тој проект. Срекни сме што како град токму на нас падна изборот од еден фудбалски гигант како што е Барселона да дојде тука во Охрид и верувам дека и понатаму нашите заложби на промоција на Охрид ќе продолжат да даваат вакви резултати, особено во развојот на спортскиот туризам кој се повеќе станува и наш приоритет. Советничката група на ВМРО-ДПМН е го подржа летниот камп Барселона 2017, за чија реализација е подпишан троен договор помеѓу фудбалскиот клуб, општината и јавното предпријатие Билјанини извори. Ова е еден од начините не само за промоција на Охрид во делот на спортскиот туризам, туку една прилика која што мислам дека е прва прилика, меѓутоа не и последна. А прилика која што е и за промоција на спортот на фудбалот воопшто во Република Македонија. Така да видите како ќе го поддржиме овој и ваквите проекти. Советникот од ВМРО Народна партија Јоне Станковски, кој е дел од опозицијата на Советот како професор по физичко воспитување, го поздрави летниот камп Барселона во Охрид. Според мене, како човек во спортот, е една одлична можност да видиме како се работи во големите фудбалски клубови, меѓутоа да се здобијат наши тренери од град од Охрид со знаења од еден великан како што е фудбалскиот клуб Барселона. Советничката група на СДСМ остана воздржана во гласањето за организирањето на летниот камп Барселона во Охрид. Како што образложи координаторот Јован Стојановски, членовите на оваа советничка група не добиле никаков писмен проект како ќе биде организиран целиот камп. Дека без да имаме образложение кои луѓе стојат за сето ова, кои се долгорочните импликации, кои се ефектите кои што ќе се реализираат или ќе произлезат од овој проект и гледано од финансиски аспект како ќе бидат распоредени трошоците и инвестициите во овој проект, не би рекол дека се трошоци, повеќе се инвестиции, сепак станува збор за една убава работа, заради тоа заземаме став да бидеме воздржани. Ако како советници го добиеме целокупниот проект написмено, а тоа е и сериозност кога се комуницира со една ваква институција како што е фудбалскиот клуб Барселона, ние се разбира дека ќе излеземе и ќе го поддржиме во следните пригоди ваквото воспоставување на едни долгорочни односи. Како што појаснија од општината, во Охрид ке допатува третиот човек на фудбалскиот клуб Барселона кој бил восхитен од градот и од условите за да се организира нивниот летен камп. Општина Охрид во овој проект ке учествува со 1 милион денари, од кои 600.000 ке одат за лиценцата, а остатокот за тренерите кои ке дојдат во Охрид. Председателот на СДСМ Зоран Заев денеска во собранието кажа дека одлуката за избор за председател на собранието ќе се случи наскоро. Председател на собранието ќе биде избран во оваа сала, во друга сала на скалите во амфитеатар на правниот факултет во Македонската академија на науките и уметностите, изјави Заев.
Председател на собранието ќе биде избран во оваа сала, во друга сала на скалите во амфитеатар на правниот факултет во Ману, изјави Зоран Заев на денешното продолжение на конститутивната собраниска седница пред пратениците. Тој го повика председавачот на собранието Трајко Велјановски да не ги крши деловникот, законите и уставот на Република Македонија и да дозволи продолжување на седницата и по 18 часот, да одзема право на збор согласно деловникот доколку некој ја крши процедурата и да дозволи со пратенички потписи да се смени дневниот ред на седницата, односно согласање, да се дозволи да се премине на точката избор на председател на собранието. Почувам председавач колега Велјановски, ја користам деловничката и процедуралната можност и јас да ве замолам најискрено, најучтиво, да го почитувате членот 89 и да давате право на реплика согласно членот 89. Ако не имате право и оврска, да одзимате збор на втора опомена. Да давате право на говор на говорник, согласно членот 90. И ако тоа е надвор од темата на дневен ред, да го одзимате зборот. Ве повикувам да го почитувате членот 78 од деловникот. И на барање на еден пратеник со подршка од 10, да дадете мнозинството да се изјаснува дали ќе се помине на следната точка. Ако нема мнозинство, останува вака. Ако има мнозинство, ќе одиме на четврта точка, дебатата останува и продолжува после тоа. Ниде не гледам дека е прекршен деловник. Ако мислите дека член 78, став 2, јас треба да го ставам на гласање нешто и да ја прекинам дебатата, одека на пратениците кои што се пријавиле согласно деловника на дебатата, и да одиме на друга точка. Ве молам, господине Заев, ве молам, целата јавност го знае, сите пратеници го знаат, стручната служба одека го знае, дека тек тогаш ќе го скашам деловник. Вие ме терате на кршење на деловник. Точно дека согласно член 68 став 4 може да се продолжи согласно деловникот после 18 часот, но ако мислите дека со еден ден продолжување, два дена продолжување, ќе заврши дебатата, ќе го направите. Тоа е едно. Второ, вие упативте апел до колегите пратеници да се откажат дебат. Дали ме слушнавте колку пати ја упатив апел да се откажат? Еве и сега ќе го направам. Тоа можам. Ако ме терате, господине Заев, ако ме терате, господине Заев, да им речам на службите да ги исклучат од пријавени за реплики, за контрареплики, за збор, па вие ме терате на нешто што е спротивно деловник. Како што да работиве и како што се барањата, целта е со платформата да се промени името, истакна пратеникот од ВМРО ДПМН Крсте Муковски. И токму тоа е истравувањето на граѓаните на Република Македонија и нашето, дека крајната цел со завршување на таа точка од таа платформа е промена на името или губење на македонскиот идентитет. А несомнено вчера колегата Касами тоа на една телевизиска дебата и го повтори. Ние ги почитуваме државните символи и не бегаме од салата кога се пее химната, но имаме суштествени забелешки, затоа што тие символи, посебно химната, не се инклузивни за сите, рече пред пратениците, пратеникот од Беса, Зекирија Ибрахими. Ставот на движењето Беса околу химната и државните символи е познат уште поодамна. Ние ги почитуваме истите, не бегаме од салата во време кога се пее химната, но имаме суштествени забелешки за тоа што тие символи, посебно химната, не се инклузивни за сите етникуми во Република Македонија. Затоа ние ќе продолжиме да ги почитуваме истите, но не можеме да го нагласиме ставот кој го имале во однос на истите. На изјавата на Заев реагираше пратеникот Антонио Милошовски, кој што му порача на Заев дека доколку тој е уценет, да не е уценува и цела Република Македонија. А реагираше и пратеникот Илија Димовски, кој што му порача на Заев да не мисли дека избор на председател на собрание надвор од процедурите, надвор од оваа сала, надвор од оваа зграда, ке е нешто што ќе направи добро за Македонија. Можам да разберам, рече Димовски, обраќајќи му се на Заев, дека сте под притисок на многу луѓе кои што се надеваат на функции и на позиции, но вие ја носите одговорноста. И станува се појасно дека пакетот подразбира суштинско редефинирање на идентитетот на Република Македонија. Тоа интервју за кое што стана збор во претходните две дискусии
вели вака, човекот, да не го спомнувам за да не биде злоупотребен, но е значен фактор во беса. Желбата, вика, ние сакаме да се отворат прашања за идентитетот на државата. Дополнително вели, еден од условите за идната влада е да се отвори дебата за разгледување на можноста за Македонија да има символи кои ќе го рефлектираат идентитетот на сите. Значи, ќе се дебатира за промена на символите. Иако јас не гледам што во оваа шар планина пред нас е само македонско, или што во она сонце е само македонско. Димовски потенцираше дека треба многу разум, многу трпение и ширење на погледите. Не може во ден кога еден од вашите најавени коалициски партнери истакна дека услов е редефинирање на идентитетот, вие тоа да го сторите, рече Димовски. Испровоцирани од обраќањето на Заев, кој од собраниската говорница порача дека со албанските партии ќе избереле претседател на собранието во друга сала, а ако требало и на скалите на собрание, граѓанската иницијатива за заедничка Македонија му порача: Заев, директно до тебе, не ни помислувај да одиш против народот, не ни помислувај да одиш против деловникот и уставот. А ако помислиш да одиш против најголемите граѓански протести во историјата на Македонија, народот ќе зборува многу погласно отколку досега, бидејќи народот е газда во собствената држава. Попове или пробај, велат од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Охријани и синоќа масовно излегоа да кажат стоп на разединувањето на Македонија и на тиранската платформа. Граѓаните повторно, јасно и гласно кажаа дека не сакаат двојазичност во нивниот град, како и на целата територија на Македонија. Граѓаните на Охрид и синоќа со масовен марш низ улиците на градот ја изразија својата поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Некои се се понервозни и почесто не обвинуваат дека сме биле тука за да заштитиме некој од словото на законот. Дека ние сме учествувале во разнебитување на нашата Република Македонија. А пред неколку дена професорот и интелектуалец Грчев вели дека сме биле, цитирам, хибернирани кретени по улиците. Дека сме биле ниско организирана протеинска маса, материја, што како од канализација спонтано се истори по улиците. И тоа било метафора. Па доста ни и од такви метафори. Можеме и ние да се изразиме метафорично за неговиот мозок, но нема да се спуштиме на неговото ниво. Ако некој изгрешил, нека си одговара за тоа според законот. Зошто да се плашат од нови избори? Зошто се плашат од регуларно спроведување на попис? Па тоа е и законска обврска и представува статистичка, а не политичка операција. И во Европа, и секаде во светот. Зошто да не биде и кај нас? Вистината не може и нема да се сокрие. Секе се дознае кога тогаш. Ама се надевам, тоа дека ќе биде во најбрзо време. За доброто на сите нас, за секој кој искрено си ја сака Република Македонија. Си има суд, си има јавно обвинителство, си има предистражни органи. Секој си ја има својата субјективна одговорност, но вистина е дека ние сме тука да заштитиме нешто, да не дозволиме разнебитување на нешто. Ама нешто што е свето, барем за нас, а тоа е барем да ја зачуваме нашата унитарна, самостојна и независна Република Македонија. Тоа е се што имаме, рече Филипов. Охриѓани и синоќа испратија јасна порака дека не сакаат воведување на двојазичност на цела територија на Македонија, промена на химната, знамето и државниот грб, како и вметнување на албанскиот јазик на банкнотите и монетите. Како и претходните денови, учесниците на протестот ја изодија истата маршрута се до градскиот плоштад, маршот како и секогаш помина мирно и достоинствено. Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој го објави првиот јавен повик за користење средства во рамки на ИПАР-2 програмата. Финансиските средства се наменети за инвестиции во материјални средства на земјоделски стопанства, инвестиции во материјални средства за преработка на земјоделски и рибни производи и диверзификација на фармите и развој на бизниси. Објавен е првиот оглас за ИПАР-2 програмата. Мерките остануваат исти како и во првата програма, но со зголемено кофинансирање и до 70%. Висината на поддршка, односно кофинансирањето за ова ИПАРД програма се состои од 50%, а крајното е 70%.
Кофинансирањето се зголемува доколку земјоделецот е млад, до 40 годишна возраст, тогаш имаме кофинансирање од 65%. Ако инвестицијата е во рурална средина и ако младиот земјоделец е до 40 годишна возраст, тогаш имаме до 65%, а 70% имаме ако инвестицијата се реализира во планински подрачи. Новина е исто така и воведувањето на житните култури како прифатлив сектор за инвестирање. Нешто ново ова година, за 2017 година, житните и фуражните култури првпат се во ИПРД програмата ова година. До сега беше фуражните и житните култури беа во програмата за рурален развој, а ова година ги внесовме во ИПРД програмата за да можат полесно и тие што се баратели, кои што поседуваат, односно имаат засејани површини култури под житни и фуражни култури, може да се аплицираат по оваа програма. Минималниот износ на инвестицијата за да аплицираат земјоделците мора да биде над 3000 евра. Крајниот рок за аплицирање е 23. јуни 2017 година. Градоначалникот Игор Трајковски беше во работна посета во Новосело и Оровник, каде изврши увид врз градежните активности што се одвиваат во селата, кои представуваат дел од планираните инфраструктурни зафати во делот на подобрувањето на патната инфраструктура во општина Дебрца, односно во селата се врши асфалтирање на неколку улички кои се поврзуваат кон локалната патна инфраструктура во селото. Во Ново село станува збор за асфалтирање на главната улица која што води кон селото, која што е со ширина од 3,5 метри и должина од 280 метри, каде што е поставен 980 метри квадратни асфалт. Во село Ровник се врши асфалтирање на три локални улички со ширина од 2,5 метри, во вкупна должина од 340 метри, каде што се вгради 850 метри квадратни асфалт. Со завршување на асфалтирањето во Ровник, градежните активности ќе продолжат во селото Требеништа, каде што ќе биде асфалтиран на една локална уличка во селото со ширина од 2,5 метри, со должина од 150 метри, каде што ќе се вгради 375 метри квадратни асфалт. Купната вредност на реализираните градежни активности изнесува околу 1,8 милиони денари. Градоначалникот Игор Трајковски при увидот рече дека ова се дел од инфраструктурните зафати во делот на подобрување на патната инфраструктура во општината и истакна дека и понатаму ќе продолжува со напорите за подобрување на животот на жителите на целата територија на општина Дебрца. Книгата «На крајот таа градина» на Горан Чолак Ходжиќ од Хрватска е добитник на наградата «Мостови на Струга» за 2017 година. Во една исклучителна конкуренција од 20 пристигнати книги, «На крајот таа градина» е наградена заради автентичниот поетички став во третманот на односот на човекот и природата, на вечните теми на минливоста, на постоењето и смртта. Наградата «Мостови на Струга», која фестивалот «Струшки вечери на поезијата» и УНЕСКО ја доделуваат за најдобра дебитанска книга за 2017-та, ќе ја добие хрватскиот поет Горан Чолак Ходжиќ за стихозбирката «На крајот таа градина». Според одлуката на жирито, наградата му се доделува за автентичниот поетски ракопис, кој фестивалот ќе го објави во најмалку двојазично македонско-хрватско издание, а може би и во превод на англиски јазик. Поетската книга на Горан Чолак Ходжиќ е дебитанско ремек дело кое содржи зрели песни кои навестуваат творечка појава која ќе биде неодмилива и во хрватската литература, но и во светската поезија. Оваа награда ќе биде дополнителен поттик во нејзиниот творечки развој и придонес во распространувањето на поетските вредности. Книгата се одликува со игри во пеење кое секогаш отсликува некаква просторност, секогаш го става лирскиот субјект во еден предел во кој човекот и природата се и во судир, но и во согласие. Оваа книга ја одликува едно игри во пеење кое секогаш отсликува некаква просторност, секогаш го става лирскиот субјект во еден предел во кој човекот и природата се во судир, но и во согласие. Тој простор го чини градината, која е едно особено место, каде оградена од градот и од архитектонско-урбанистички уредениот простор, постои природата, она што расте, што разлистува цвета, живее. Наградата «Мостови на Струга» на Горан Чолак Ходжиќ ќе му биде врачена на годинашните «Струшки вечери на поезијата», кои ќе се одржуваат од 23. до 28. август.
Искривувањето на рбетот и деформитетите стануваат се поголеми проблеми и се едни од најраспространетите болести кај децата во денешницата. Поради тоа, денеска во основното училиште Христо Узунов, доктори специјалисти од јавната здравствена установа Обшта болница Охрид одржа едукативно предавање со кое ги запознаа учениците со проблемите и начините за спречување на истите. Промените и деформитетите во рбетниот столб кај децата се во подем, а се поголем проблем се и рамните стапала, велат физијатрите. Причините за тоа според нив се многобројни, но пред се основни се начинот и стилот на живење. Рапидно изголемен бројот на деца со сколиоза. На што се должи физичката инактивност на децата, носењето на големите торби, не комуницирањето, дружењето, чести престој на ваздух. Сето тоа допринесува до овие деформации. Во однос на мерките за спречување на искривувањето на рбетот кај најмладите, физијатрите нагласуваат дека е потребно во училиштата и домашната средина да се направат услови надвор, да се изградат паркови и игралишта и да се стимулира детската активност. Треба да бидат застапени часовите по физкултура, 3 пати во неделата. Децата или да бидат активни и да се забавуваат, да користат тренизи на разни спортови. 2 до 3 пати во неделата покрај спортот потребно е пливање. Искривувањето на рбетот и деформитетите стануваат едни од најраспространетите болести кај децата на денешницата. Токму поради тоа денеска во основното училиште Христо Узунов, лекари специјалисти од Обштата болница во Охрид одржа едукативно предавање со кое ги запозна учениците со проблемите и начините за спречување на деформитетите. Секторот за внатрешни работи од Охрид понесе кривична пријава против 46-годишниот ЛМ и 45-годишниот МБ, двајцата од Република Италија, поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, изработка и употреба на лажна платежна картичка. Кривична пријава поради изработка и употреба на лажни платежни картички. Пријавените 46-годишниот ЛМ и 45-годишниот МБ, двајцата од Република Италија, преку адвокат полномошник отвориле 2 фирми во село Лабуништа, Струшко, а на име на фирмите отвориле банкарски сметки во Охридска банка Експозитура Струга и поднеле барање за инсталација на посттерминали на име на фирмите. По отварањето на банкарските сметки и добивање на посттерминалите било поднесено дополнително барање до банката со подпис и печат од фирмите за дополнителна функционалност на посттерминалите, односно истите, да поседуваат можност за извршување на обична трансакција без физичко присуство на платежната картичка. Откако ги добиле посттерминалите со наведената функционалност, истите внеле рачно на посттерминалите предходно прибавени броеви од платежни картички со туги податоци, при што се стекнале со противправна имотна корист од 1.852.393 денари, а на штета на акционерското друштво Охридска банка. При изведување градежни работи вчера покрај црквата Свети Атанасий во Струшкото село Вишни била пронајдена неексплодирана рачна бомба од Втората светска војна. Од страна на стручно лице од Дирекцијата за заштита и спасување, пронајдената експлозивна направа е подигната за понатамошна постапка. Викендов во Сандански, Република Бугарија, се одржа меѓународен турнир во гаѓање со воздушно оружје, на кој учество зедоа повеќе клубови од Република Бугарија, како и стрелци од 2 клубови од Македонија. Покрај за стрелците, во дневников и за новите успеси на охријанката Тања Стојановска, која студира во Америка. Голем успех на охриѓани на меѓународниот турнир во гаѓање со воздушна пушка во Бугарија во категорија јуниори и јуниорки до 20 години со извонредно висок резултат и свој личен рекорд од 404,7 кругови, Јана Марковска се пласира на првата позиција. Во истата категорија Мартина Петро се пласира на четвртата позиција со 396,3 кругови. Во категорија на млади јуниорки и јуниорки до 15 години, Анастасија Мојсовска исто така се пласира на првата позиција со резултат од 394
1. Во истата категорија Јована Милеска, која тренира неполни 4 месеци, се пласира на 6-та позиција со резултатот 371,6 кругови. Во моментот овие три јуниорки, Јана, Мартина и Анастасија, се најсилната јуниорска екипа во државава во гајање со воздушна пушка и за истите се очекува да настапа на престојното светско првенство за јуниорки, кое треба да се одржи кон крајот на јуни 2017 година во Сул, Германија. Тања Стојановска од Охрид, која е студентка на медицинскиот факултет и стипендист на универзитетот од Бафало, држава Њујорк, играјки на првата позиција за својот универзитет, е повторно избрана во најдобриот тим на незината МАК конференција Meet American Conference од првата НЦА универзитетска лига. Ова е трета година поред како влегува во најдобриот тим на крајот на годината и е единствена од тој тим која успеала во тоа. Викендов незиниот универзитет игра на завршниот плейоф турнир на кој учествува најдобрите универзитети од МАК конференцијата. Во дневникот на ОДВА следуваат минутите за временската прогноза. Денеска во регионов превладува сончево и топло време со максимална температура до 20 степени Целзиусови. Промена на времето се очекува во сабота, за кога метеоролозите очекуваат зголемување на облачноста преку целиот ден. Од сабота до вторник, во попладневните и вечерните часови, ќе има локален дожд кој краткотрајно можно е да биде пороен и проследен со ретка појава на грмежи. Во недела ветрот ќе се промени во северен и тоа ќе услови спуштање на дневната температура за 4 до 5 степени во однос на претходниот ден. Од понеделник температурата повторно ќе биде во пораст. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.